Почитувани новинари, почитувани граѓани, во ВМРО-ДПМНЕ ништо не се менува. Христијан Мицковски е против правдата, против правната држава и против неселективното владеење на правото. Недвосмислената потврда за тоа е јавно изнесениот став на Христијан Мицковски во однос на Законот за јавно обвинителство, со кој Мицковски и штети на правната држава. Христијан Мицковски Законот за јавно обвинителство го поврзува со имотот на партијата, а од ВМРО-ДПМНЕ уценуваат за да се амнестираат од судските процеси што се водат против нив. Христијан Мицковски на овој начин само потврдува дека поважен му е имотот на партијата и одбраната на криминалот на ВМРО-ДПМНЕ, отколку реформите во судството кои се од особено значење за напредокот на државата. Ова е уште еден доказ дека ВМРО-ДПМНЕ, раководена од Мицковски, е всушност управувана од Груевски од Будимпешта. Опозицијската партија сѐ уште е во криминалната матрица на Груевски. Затоа на 12 април граѓаните на ваквиот неодговорен однос на Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ кон државата и кон институциите ќе одговорат кога уште еднаш ќе ги поразат деструктивните политики на опозицијата. На 12 април граѓаните ќе порачаат режим никогаш повеќе.